Дозволете да вечерва, по пат на една покана преку оваа изјава, ги повикам сите граѓани на целиот Струмички регион, на целиот југоисток од нашата Македонија и на цела наша Македонија, да дојдат во Струмица во наредните 11 дена и да го вкусат и конзумират Струмичкиот фестивал, Струмица Open Фестивал. Вечерва почнува со оваа отворена сцена, каде што ќе настапат Газелите и Јојо фестивалот, каде што можеме на сите граѓани да им кажеме слободно дека ева трета година по ред имаме 28 настапи, вкупно 11 дена на 10 отворени сцени. Овој наш Струмички фестивал е многу поразличен од било кој фестивал во Македонија, заради тоа што се разликува што во него се вградени сите аспекти на културата и уметноста која што ги познава нашата Македонија. Така да, во сите овие 11 дена на 10 отворени сцени ќе имаме ликовна колонија, вечери на поезијата, вечери на театрот, на филмот, вечери на афоризмот, промоција на книги, трка на келнери, концерт на лица со телесен инвалидитет, ревија на носии, архитектонска изложба и секако отворени сцени со настапи на изведувачи од речиси сите музички жанрови, како од домашната, така и од странската позната екстрадна фела. При тоа новина е тоа што овој пат и во две населени места, во Просениково и во Муртино, во недела ќе имаме и поп концерти, кое што целото ова ќе го направи секако овогодишното издание на Струмичкиот фестивал посебно. Настаните ќе се одржуваат овде на градскиот плоштад, во големиот парк во градот, во малиот парк во градот, во амфитеатрот, покрај езерцето и на многу други локации на територијата на општина Струмица. Нудиме прекрасни, незаборавни моменти за сите оние кои што ќе дојдат да го посетат нашиот Струмица Open Фестивал. Минатата година, знаат граѓаните, имавме помеѓу 180 и 200 илјади посетители. Оваа година очекуваме таа бариера од 200 илјади посетители да ја пробиеме, со тоа што морам однапред да кажам, да знаат сите, дека сите безбедносни мерки со сите институции вклучени во организацијата на фестивалот се обезбедени, сигурноста и безбедноста е на највисоко ниво, сите и општински и државни институции се вклучени, со тоа што сакаме на граѓаните да им понудиме вистинско уживање, препуштени токму по сите овие културни понуди кои што ќе ги имат на показ, да заборават на момент на секојдневните грижи и да уживаат во третото издание на Струмица Open Фестивалот.